Председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски при презентацијата на нова мерка од програмата на ВМРО ДПМН, говорејќи за политичката криза во земјата, истакна дека Македонија е подолг период во акутна политичка криза и дека таа го нарушува спокојството на граѓаните. Народот застанува против виткањето на кичми, против сценарија за дестабилизација, против рушењето на мирот и соживотот. Македонија е многу повеќе од ова. Сето ова ќе помине и на крајот сите ќе треба да се погледнеме во огледало и ние кои сега сме со народот, а и тие кои што се од другата страна. Историјата ќе суди за улогите, а народот ќе цени, истакна лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, испраќајќи порака до граѓаните дека Македонија ќе победи, земјата ќе продолжи да оди напред и да се развива. Одржувањето избори на 5 јуни е необходно, нивното пролонгирање за кое е прашање дали е правно можно и продолжувањето на времетраењето на техничката влада има реперкусии врз секојдневното функционирање на институциите, смета председателот на владата за спроведување на изборите Емил Димитриев. Го имам елаборирано ова прашање и повторно ќе го реафирмирам мојот став и ставот на владата дека избори на 5 јуни се необходни. Прво не сум сигурен од правен аспект дали воопшто е можно поместување на датумот, понатака од практичен аспект, сакам да кажам дека пролонгирањето на изборите, продолжувањето на времетраењето на техничката влада има реперкусии врз секојдневното функционирање на институциите, изјави Димитриев одговарајќи на новинарско прашање при посетата на касарната Илинден во Скопје. Тој потенцира дека веќе се чувствува одредена колебливост кај министрите дали може во овој период да се носат одредени одлуки. Згора на тоа, во период кога се распишани изборите, имаме и одредени ограничувања и од Комисијата за антикорупција, така што во функција на просперитет на Република Македонија и на секој еден граѓанин на нашата држава е одржувањето на изборите на 5 јуни, формирање стабилна влада и понатака преземање на сите обврски кои што една влада треба да ги има пред себе, истакна Димитриев. Државната изборна комисија денеска ќе одржи седница за случаен избор на председател, заменик председател, членови и заменици членови на општинските изборни комисии. Комисијата сино ќе одржа седница на која беа усвоени одлуките и упатствата, кодексот за наблюдување на изборите и изборната постапка и барањето за акредитација на ОПСЕ ОДИХР за наблюдувањето на предвремените парламентарни избори 2016-та. Новинарот Зоран Божиновски е изнесен пред судија во претходна постапка во Основниот суд Скопје. Тој минатата недела беше уапсен во Нови Сад по налог на Српското Министерство за правда по меѓународна потерница, распишана во ноември 2013 година и веднаш беше екстрадиран во Македонија. Божиновски е еден од обвинетите во случајот шпион. Српската Републичка изборна комисија соопшти дека во 15 избирачки места ги поништила резултатите од парламентарните избори што се одржа на 24 април. Резултатите се поништени заради сериозни прекршувања за време на гласањето. Во овие избирачки места повторно ќе се организира гласање за кое се уште не е утврден датумот. Жалби за прекршување на изборниот процес имало од 163 избирачки места.